Нов центар за третирање на лицата со аутизам е отворен во Скопје. Златко Стојановски, претседател на Сдруженијето во Мојот свет, на гостите им објасни за функционалноста и потребата од отворање на ваков центар. Станува збор за центар за терапија опремен со сензор и соба за визуелни ефекти. Првата дама на државата Маја Иванова изјави дека отворањето на ваков центар е добар пример за соработка. Нашата цел беше да се обезбедат што посовремени и што подобри третмани и терапии за децата со аутизам во Република Македонија. Што мислам дека сите треба да придонесеме колку што можеме да помогнеме на рамливите, на различните, а сепак еднакви категории на граѓани во нашето општество. Подпредседателот на Сдруженијето во Мојот свет Александар Стојановски изјави дека постојано треба да им се дава помош на лицата со аутизам. Кога пред 6 години започнавме со работа, нашата цел беше да ја разбудиме и подигнеме свеста на луѓето за овие состојби, но и корпоративната одговорност. Се боревме и се уште се бореме да дадеме помош и поддршка на лицата со аутистичен спектар на нарушување и нивните семејства по пристапни информации за рана диагностика. Дефектологот Мануела Карчановска објасни како функционира терапијата со сензор. Сензорната терапија како метода е метода која што овозможува разбите кои што ги примаме преку сетилата, преку надворешниот свет и преку телото да се процесираат преку од страна на нервниот систем. Аутизмот како причка во развој бара внимание, бидејќи бројот на лица во целиот свет и во Македонија е во пораст.